Како компанија која обстојува веќе 25 години, Синпекс од Битола денеска со свој штант на тракторијадата во Могила, пред земјоделците од Пелагонискиот регион, го представија новиот трактор на John Deere 105M, кој привлече големо внимание кај присутните. Овој пат, за прв пат во Могила, нова тракторијада, нова манифестација, заземаме учество со стандардната програма. Значи, тука, како најголема атракција, зад мене е новиот трактор на John Deere, John Deere од 105M, со кој прв пат е премиерно се представуваме баш на овој пазар во Пелагонија, како едно од најголемите, најземјоделските региони во Македонија, па и пошироко. Годинава, значи, освен со John Deere, се представуваме тука и со стандардната програма на ТАФЕ и секоја друга механизација, нормално приклучна, што Симпекс се застапува за Македонија. Од своето основање во 1990 година, Синпекс действува во полето на застапување, продажба и сервисирање на широк спектар на земјоделска механизација и машини за обшта примена. Целта на Синпекс била корисникот да добие максимални услуги за вложените средства. Земјоделците се најмногу заинтересирани за новините, бидејќи како и во секоја друга бранша, така и земјоделието граба напред и потребни се иновации, така да тука најмногу земјоделците најмногу привлече интерес новиот трактор на John Deere, со кој се применети најновите иновации во поглед на техника, на иновација во земјоделието, во земјоделските машини. Исто така, голем интерес привлекуваат и помалите трактори, кои пак влегуваат во овие програми кои ги поддржува владата и Европската Унија. Така да, тука сме баш со оние најпопуларни трактори кои во изминатиот период ги бараја земјоделците. Полето на действување било проширено на повеќе сегменти, како што се градежни машини, шумарски машини, индустријска опрема и машини за манипулација, а што е она што Симпекс ги прави различни од конкуренцијата. Симпекс пред се ги носи врвните брендови во секој дел од земјоделската механизација, значи во тракторите, приклучните машини, додатната опрема, сето тоа. Значи, Симпекс е компанија која е со искуство и со традиција, годинава е 25-тиот роден ден на Симпекс, што е доволен доказ дека предничиме, дека сме многу напред и дека овозможуваме современо земјоделие на современи машини на секој земјоделец. Од почетокот до денес, уверувањето на Синпекс е дека со континуирана и напорна работа, насочена кон нивните купувачи и комитенти, успеале да напредуваат сите овие години.